Во студиото на Здрава Македонија. По 9 часот се дружиме со деканот на Факултетот за земјоделски науки и храна од Скопје, Миле Марковски, клавиатурист во групата Синтезис, Ванчо Јовчев, и Мартин Милјев, драматург и детски автор. Останете со нас до 11 часот. 9 часот и 10 минути ве поздравувам во овој дел од емисијата сите кои што сте на програмата на канал 5 и се разбираме, поканувам да останете со нас и до 11 часот. Со оглед на тоа дека имаме многу интересни гости во студиото од различни профили, ќе направиме разговори кои што верувам дека ќе ве задржат пред малите екрани. Ово утро со мене ќе биде мојата драга колешка Вера Мештировек. Верче, добро утро. Се ти благодарам, добро утро на тебе, добро утро почитувани гледачи. Верувам дека ово утро убаво го започнавме ете заеднички со мојата колешка на почеток, потоа со Роберта еве и во заедничкиот дел со нашите гости од 9 часот до 11 ќе се дружиме, ќе позборуваме за нивните професии, за секојдневни некои работи кои што ги имаме и сега верувам дека ќе уживате со оној утрински напиток кој што ви е омилен заеднички да го испиеме и ете заеднички да споделуваме убава енергија. Цеце, да ги представиме нашите гости. Така, само морам да кажам од рано изутрино велам, подгответе си го вашиот омилен утрински напиток. Верувам дека веќе го испивте, така што второто кафе го пиеме заедно со нашите гости. Веднаш до мене Мартин Милјев, автор за деца и драматург. Добро утро и добро ни дојде во Здрава Македонија. Добро утро, Цеце. Огромна чест ми е да бидам овде, бидејќи прв пат сум на утринска емисија. И тоа во Канал 5. И тоа во Канал 5. Драго ми е. Имаме многу интересни теми кои што ќе ги зборуваме со тебе, но да не откривам. Веднаш до тебе професор доктор Миле Марковски, декан на Факултетот за земјоделски науки и храна Скопје. Добро утро и добро ни дојдовте вие во Здрава Македонија. Добро утро и добар ден. И добар ден, така, за кого како. За кого како, да. И веднаш до вас Ванчо Јовчев, клавиатурист во групата Синтезис. Добро утро и за вас и добро дојдовте. Добро утро и за вашите гледачи и за вас. Со Верче зборувавме дека некако ова утро многу тешко станавме и се расонуваме, но какви се вашите утра? Мартин? Па, јас најчесто не можам да функционирам без првото кафе. За некоја среќа, да, морав да дојдам со едно пиено кафе, најмалку да. Сега, бидејќи ми е близко работата, првото кафе го пиам таму, тоа е некој знак и дека е тоа некоја пријатна средина, каде што не мора веќе да имам пиено кафе, па да отидам. Да. Професора? Јас првото утринско кафе го пиам на работа, значи дома не пијам кафе, само во сабот и недела. Најчесто пиам 99, скоро 100% од кафето испијано утринско е во лабораторијата по педологија, кој што ми е матична лабораторија, во лабораторијата со моите колеги, колешката Миткова и Марија Тодоровска, така да првото утринско кафе со колегите со кои што работам и сработувам во мој професионален дел. Но во колку часот, бидејќи рековте добар ден? Да, јас секој утро ставам околу 5:30, спремај се и во... Со да, како новинар. И во 8 или пред 8 сум веќе на работа. Секој утро, секој ден, од панелник до петок. Да, добро, тоа е вашата рутина. Да. Моето утринско кафе го пиев, да. Иако сум на распусти, сум малку распуштен сега и така ми е малку напорно да станувам толку рано, но не беше толку рано доаѓањето во вашата прекрасна телевизија. Сега, може и во 7:30 да ве викнеме. Да, сепак во 9. Така, сега ќе го пиеме второто кафе и така. Да, добро, сепак за уметниците нели секој пат се вели дека утрата не им се баш пријатели, затоа што свирките се доцна навечер, доцна легнуваат и нормално е дека не може рано да се разбудат. Но има и такви ваши колеги кои што без разлика на тоа те љубат да се станат од сабајле, па да си направат нешто друго, спортуваат, медитираат. Па со оглед на тоа, како одев на работа додека не отидев на распуст, стануваме доста рано, не наставниците во 6:30, 6:20, 6:15. Мора наставата почнува до 8, треба да се подготвите во 7:30. Да, мора да се подготвам, така да, навик. Но како се справувате со топлите температури? Бевте на одмор, не бевте, ќе бегате од Скопје, ја користите секоја прилика за тоа или не, Мартин? Па, мене струга ми беше бегство. Ова лето, други планови некаде крај на месецов, но сега овие најкритични температури, Струга, Охридско езеро и првото кафе покрај Дрим беше... Најво. Да, она, будењето. Так, професора? Ние генерално од 15.7. сме на колективен одмор како факултет до 16. август, но јас со деканската управа, со потесната деканска управа, скоро секој ден сме на факултет и... Мирно и спокојно, сите оние идеи кои што ги имаме, сакаме да ги разговараме
и да преземаме мерки и активности кои што не следат после годишните одмори, така што годишниот одмор ќе биде таму при крајот на овој месец, mm-hmm. почетокот на идниот месец, 8-ми, и потоа продолжуваме повторно со активности на факултет. Така, политички коректно ми се допаѓа. Да, кога се еден дел од одморот го извади во Охрид, во најбавиот град, што би се рекло во светот, околу Петровден, за отворањето на Охридско лето, кој што така, е така да. Еден... Мислам дека ве видов таму. Јас видов, ама бевме далеко. Далеко бевме, да. Па не бе, баш далеко ми имаше доста гости, видов да. Од горниот ред како снимате таму. Да. И да, тоа ми е еден важен момент и сега другиот дел од одморот, таму некаде при крај на јули. Така, кога сме веќе кај вас, што прави денес Синтезис? А, Синтезис денеска, малку подолго, не само денеска, е така во стендбај. Зашто, што се случува? Малко стендбај е затоа што нема толку менеджмент и свирки како што било, нема ни од близко како што беше. Така, ако може, тоа е малоцки... период после пандемијата некако па, стигна? Па од пандемијата навака. Да. Од пандемијата навака. И полека се рестартира бендот. Това година правиме 30 години од постојање на така. Групата. Значи, убав ќе били? Да. Не е лесно да се обстои. Не е мал и така е доста голем. И во септември ќе ве поканиме да бидете наши гости во филхармонија, така да... Се разбира со задоволство. Да. Значи веќе го подготвувате концерта. Да. На што се должи тоа што немате толку настапи, што некако времето на Синтезис полека изумира или не, што се случи? Не би рекол дека времето на Синтезис изумира. Уметноста не би рекол дека изумира воопшто, но се менуваат времијата. Например, нашиот менеджер, кој што доста работеше со нас, веќе е по возрасен и ја прекинавме на начин со работката со него. Едноставно се е до менеджментот. Ние не можеме да го правиме тоа. Да, ако кажеме дали ве сакаат од страна или не, не е тоа работава. Работава е да успееш да го наметнеш некој производ на пазарот во уметничка смисла. Иако за мисијата на Синтезис може да зборуваме многу повеќе, не е само уметност, туку и е буквална мисија зашто и како постои Синтезис и која е неговата важност, вредност и мотив и така натаму. Но, ето, сега за сега тоа е затаено, за жал. Да. Ке се потрудиме малку повеќе. Се надам. Да. Се надам и повторно ке ни дојдете во Здрава Македонија за да промовираме нови проекти и тоа на кое што Синтезис би го правеле во иднина. Да. Секако, со задоволство. Професоре, вие сте од неодамна декан на Факултетот за земјоделски науки и храна Скопје, па сакам да ве прашам што е првото нешто кое што сакате да го промените или веќе го променивте таму? Ја, точно, јас сум од 1.5.24 година декан на Факултетот за земјоделски науки и храна, на еден, не еден, туку најстариот факултет на Универзитетот Св. Кирил и Методи од Скопје. Mm-hmm. Ова година сме 77 години. Постојање, факултетот е основоположник на Универзитетот Св. Кирил и Методи во Скопје. Значи, ние сме основачи на универзитетот. Сме горди на тоа. Јас во својот мандат, кој што ми престои, тригодишен мандат, сакам да направам еден континуитет на претходните управи, бидејќи бев продекан во претходната управа. Така што сакам тој континуитет на развој и просперитет на факултетот да се продолжи во мојот тригодишен мандат, затоа што се поставени некои акционни планови кои што беа од претходно, сега сакаме да ги реализираме тоа што реализиравме во тој мандат како продекан со деканот кој што беше претходно, сакаме да ги продолжиме во новиот мандат, тригодишен мандат заедно со новата деканска управа, така што предизвиците се големи и активностите кои што ги преземаме се предизвик за нас и јас се надевам дека во нашиот мандат тригодишен, дека тоа што го имаме зацртано како програма и како платформа за работа на деканот и деканската управа и раководителите на институти, дека ќе одговориме на тие предизвици кои што престојат пред нас. Така, убаво сте се подготвиле за денешното гостување, ако не ги знаете прашањата. Да. Се шегувам. Ке продолжам со Мартин Милјев, кој што е автор на текстот и драматург на представата Океанија. Тоа е представа која што се изведе на 7 јули во Струга. Тогаш беше всушност премиерата. Имаме некои фотографии кои што би сакала да ги погледнеме. Но, што се случуваше и зошто има толку позитивни критики оваа представа? Па, најпрво мислам дека позитивните критики се затоа што многу искрено и многу се вложија сите оние кои беа присутни во изведбата на самата представа. Имаше моменти кога мислевме дека цела Струга како да работи на представата. Ова е мој авторски текст кој беше дел од конкурс на Арсламина и Браво Сине. А година дена после тоа Мирослав Петковиќ, режисер
од Куманово и актер, ме сконтактира за да ја поставиме на сцена. Најпрво мислев дека само треба да се сложам. Така е. Да, најпрво мислев дека само треба да се сложам и да речам слободно правете ја, но муабетот беше да ја правиме. И за прв пат работев драматургија, но Артманија, Сдруженијето е прекрасно за работа и многу лесно ми идеше целиот тој процес. Процес, да. Имаше многу интересна сценографија, која беше направена од рециклиран материјал, што се собираше после чистење, после една акција на собирање и чистење на отпадот од Охридското езеро. И имаше некој специфичен начин и некоја посебна енергија уште од самиот старт. Вчера беше првата реприза. Ето, тој така, податок не го знаев. Исто така помина одлично и во план сме да се изведу уште многу пати сега за сега во Струга. Ова, што е представата? Па представата најпрво требаше да биде само за деца. Добро. Но потоа и за млади, и за возрастни, за сите категории. Да, да. Се претвори во представа за сите, бидејќи децата се радуваат повеќе на акцијата, на сценографијата, има на костимите, огромни рими на костимите, токму така. Додека текстот е можеби малку повеќе за возрастни, таму ги има тие некои подзаскриени елементи што возрастните многу полесно можат да ги уловат и да се поврзат со нив. Така. Ќе продолжам со Ванчо. Инако би бевте професор во основно, морам да го откријам, тоа не знам како да ви се обратам. Наставнику, професоре, Ване, Ванчо, но како и да продолжуваме со вас. Да. Имаме едно видео кое што сакам да го погледнеме од синтезис видео, така е, од 25 годишнината. Па сакам да ве прашам, еве, непосредно пред 30 годишнината, колко е тешко или лесно да обстои еден бенд како вас толку многу години, децении? Па, ако се сака нешто, не е тешко. Но дека изискува многу време и откажување од некои лични работи, да. Значи, љубовта спрема таа работа, што ја правиме сите ние како група, е огромна за да обстане тоа. Ние нема никаков договор помеѓу нас, ние тоа го правиме буквално од љубов. И тогаш во период кога имаме криза и кога, да речеме, немаме толку многу свирки пак да твориме, ја искажува љубовта кон оваа работа. Сите мора да се наштелуваме, да се наштивиме кон тоа време работно на еден начин, после нашите работни обврски, секојдневни обврски, за да може да се видиме и да го направиме тоа. Само тоа докажува дека 8 луѓе да седнат и да го прават, тој план не е баш така едноставно. Сите што работели во група со некој знаат како е таа работа. Так, гледаме како инсерти оно што го споменав, дел од 25 годишнината, концертот кој што го имавте, ова сте вие. Да, пред МОП. Како помина овој настан? Тоа беше во времето на короната. Да, затоа е прачат. Кога почна короната, да, и така, помина како што помина, знаеме тој период како беше. Столчиња на секој 2 метра расстојање. И протоколи кои што мора да се запазуваат. Протоколи што мора да се запазат, но мислам дека фантастично помине концертот со максимален број на публика што можеше да биде присутна на тој простор. Одлична свирка, одлично беше расположен бендот и овие снимки веројатно ќе останат да се имитуваат уште многу. Да. Со целата карактеристика на важноста што ја носи оваа музика што ја свириме, благодарение на традиционалните инструменти и белегот кој што го стават и е так. Идентитетски така на тоа. Да, така. Добро, професор Миле, да ве прашам, еве, каков интереса за студирање на земјоделскиот факултет? Вашите колеги од другите факултети некако постојано се жала дека, за жал, нели статистиките покажува дека младината не се селува од државата и дека помалне бројот на оние кои што се запишуваат на факултети? Апсолутно, бројот на студенти кои што се запишуваат не само нашиот факултет, факултетот за земјоделски науки и храна, општо на факултетите кои што се сродни на нашиот факултет, бројката на средношколци кои што бруцоши се запишуваат е помала. Адекватно на бројот на ученици кои што ги имаме. И бројот на, како што спомнавте вие, население кој мигрира, се селува од Македонија, што е
поразително, така што бројот на ученици се намалува во основните средните школи, бројот на ученици кои што ги чекаме на нашите факултети и на универзитетите, особено на нашиот универзитет, е бројката помала. Јас се надевам дека во догледно време бројот на студенти и ученици ќе се зголеми, така што нема да зборуваме за оваа тема дека бројот на ученици се намалува и така натаму, дека ќе имаме бројки кои што ќе бидат задоволителни, зашто овој проблем не е само во високото образование, овој проблем е во основното образование. Така. Имаме наставник кој што предава во основно средно образование. Знаете, сега од 15 август почнуваат уписи, се формираат и паралелки во основно средно, па наставниците се борат за бројни часови, исполнетост на часови за да воопшто земат плата. Се борат и за првачиња, да ги... За првачиња, бројот на првачиња се намалува, аналогно на тоа и бројот на ученици, студенти четврта година кои што дипломираат се намалува, но ние треба да се бориме и се бориме и мотивираме да што е можно поголем број тие средношколци да ги мотивираме да се запишат на Универзитетот Свети Кирил и Методи, точно на нашиот факултет за земјоделски науки и храна, кој што нуди многу можности во однос на насоки, дисциплини кои што ги има нашиот факултет. Нашиот факултет широко ги отвара вратите за средношколците, впрочем оваа година Факултетот за земјоделски науки и храна заедно со Бирото за развој ги отвори и вратите за полагање на државната матура. Првпат се полагаше државната матура на нашиот факултет. Тоа е за поздравување затоа што и почитуваната министерка сега најави дека во иднина полагањето на матурите ќе биде во факултетите. Ние бевме предвестник на тоа, така што оваа година ние бевме како пилот ги отворивме вратите. Како програм, првача. Првача, да, ги отворивме вратите за средношколците и дојде средношколците, што е за наша задоволство, затоа што средношколците четврта година директно се соочија со амфитеатри, со предавални, со лаборатории, со големи ходници во еден друг амбиент, кај што го е полагаја државната матура. Растеретени од средношколските училници кај што учеле, се судрија директно со една висока образовна институција како што е нашата, влегува во амфитеатри кои што се големи за да видат за каква институција се работи, зашто факултетот навистина има и просторни и човечки капацитети за запишување на идните средношколци кои што ги чекуваме во академски години. Така. За што најповеќе да речеме од која гранка во земјоделието се пројавува интерес? Македонија е навистина плодна земја, но тука има и повеќе фактори во однос на сето она кое што е производство на храна. Тука ни се временските услови, почвата, околината и сето она кое што нели е потребно за едно квалитетно производство на храна. Точно, факултетот ги има сите насоки кои што се потребни за земјоделско прехрамениот сектор. Значи, на факултетот има насоки кои што се постојани, уште од самото постојање на факултетот, тоа се нашите носечки програми, поледелство, лозарово штарство, лозарово винарство, овощарство со лозарство, анимална биотехнологија, екоземјоделство сега поново, агроекологија, новите студиски програми, квалитет и безбедност на храна, агроекономија како студиска програма, која што исто така атрактивна за средношколците и во поново време, т.е. оваа година, кредитиравме за прв пат, на прв циклус студии, нова насока, нова дисциплина, тоа е дигитално земјоделство, тоа што нашата држава оди во процесот на дигитална трансформација така. И секторот земјоделство се трансформира. Прочем и светот оди, натаму така, мораме и ние. Пратиме сите течеја кои што се случуваат во државата, така што оваа година веќе добивме акредитација за новата студиска програма дигитално земјоделство, за да одговори на новите потреби кои што се на денешното време. Еден современ дипломиран земјоделски инженер агроном со 240 кредити кои што ќе биде директно пуштен во производство и на земјоделство, на храна, на безбедност на храна и сите оние алатки кои што ги нуди дигитализацијата и вештачката интелигенција, да тој дипломиран земјоделски инженер биде инженер на новото време. Таа студиска програма е наша, на Факултетот за земјоделски науки и храна. Ние сме носители на таа студиска програма, но во таа студиска програма учествуваат уште три единици на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Тоа е машинскиот факултет, ФИНК и ФЕЙТ, кој што со своји наставни програми, дисциплини и наставен кадар директно е вклучен во таа наставна дисциплина, дигитално земјоделство, насоката, кажав е на нашиот факултет, предавањата, вежбите, практичната настава ќе се изведа на нашиот факултет и на факултетите кои што учествуваат во таа студиска програма. Впрочем, во таа насока и факултетот вложи во и инвестираше заедно со спонзори и помагатели на тој процес. Тоа е ИМЕ и ГИС, кој што директно се вклучува во акредитацијата и помагањето на таа студиска програма да го добие своето светло. Така. Мартин, кога сме веќе кај помагањето, колку е те потребно од страна да се има некој за да се направи една детска пристава со вакви костими кои што сепак
се нели целата работа бара повеќе дополнителна работа, дополнителни соработници со кои што треба да се изведе, колку време е се потребно нели од еден текст да се изработи на ваква представа. Па како што и напоменав, нели стварно имав на моменти чувство дека цела струга работи на ова. Екипата е околу 20 на луѓе. Беше поделена во сектори за музика, за костимографија, за сценографија и актери кои независни театри, театар на отворено не има толку таа удобност на нели културен дом каде што сценографијата е веќе наместена, стои со месеци, можеш да ги правиш таму вежбите, да, отворен простор си носи предизвик, никогаш не знаеш што се може да се случи таму и голем дел од актерите, но и сите се трудеа да помогнат во сценографија, се плетеа мрежи, се чистеше самиот простор. Да. Реално беше направена за многу кратко време, околу месец, дена, месец и пол, што е стварно кратко време за да се спрема една цела представа од старт. Бидејќи самите актери пола ден беа на терен, пола ден веќе се правеа читачки проби, па мора да се научат и песни, па целото тоа движење во рибите кои беа стварно големи и со механизми. Да, костимите ги видовме се доста габаритни, не е лесно да се направи сето тоа. Планирате ли турнија да направите? Ета, низ цела Македонија што се вели оние и најмалите да се израдуваат, бидејќи онаа нота која што ја споменавте дека потоа правите иницијатива да се чисти околината на таа екосвест на која што сите работиме, бидејќи никој пат никој позади нас не може да исчисти толку многу колку што ние можеме самите да испријаме. Мислам дека тоа постојано треба да се подсетуваме или да внимаваме, треба да внимаваме, бидејќи на крај на денот сите ние тоа пак на нас ни се враќа, ние го дишаме, нели? Да, мислам би да направите би било убаво, во план сме да се прошириме најмногу што можеме и стварно да отидеме во што е можно повеќе градови. Да дојде до Скопје, да дојде до Струга или било каде, да се посетат градовите. Малку е захтевно, екипата ја правеше и Петар Пан, ја игра веќе и оваа година, но се игра на самото езеро, каде што актерите се во чамци, во педалинки и самата режија е направена на самото место да функционира, но се трудиме, еве, Океанија да може да се адаптира полесно и да може да движи низ Македонија во периодот кога ќе имаме некоја уште поубава снимка од целата представа, секако дека ќе се обидиме колку повеќе можеме да испратиме по фестивали, можеби и надворот од Македонија. Так. Имаме некои фотографии од инклузивната работилница која што ја направивте пред представата. Која е пораката и целта со работилницата, така што сакате да изправите? Во целиот овој процес има доста поддршка од Europe House, од Струга, и од таму тргна и самата акција за чистење и самата работилница. Идејата ни беше да бидат вклучени сите и сите на некој начин да се почувствуваат дека припаѓаат, дека оваа представа, како што рековме, ако е направена за сите, ќе биде и направена од сите заедно. Така, ова се некои од фотографиите кои што ги гледаме, кои што се всушност од работилницата. Колку учесници имаше? Па беа... Колку лица беа вклучени? Беа околу 20-тина. Овде ги гледаме и Милко, Викторија и Бојан, кои беа задолжени за овие фантастични костими. Да, доста интересно делува. Браво за сето на кое што го правите, навистина, како што спомена и Вирче, се надеваме на турнија из цела Македонија, дека ќе имате навистина поддржувачи кои што ќе ви помогнат да реализирате и во повеќе градови. Ќе продолжам со наставникот.
Мојот прв допир со музиката беше во основно, се разбира, вие ми бевте наставник и навистина премногу ја засакав и ден денес е дел од моето секојдневие, значи се будам и почнувам со некоја музика. Но да им откриеме на гледачите на кој начин им ја доближувате љубовта кон музиката на децата, на учениците. Не би знала да кажам на кој начин, не знам. Ако ме терате јас да кажам, јас не знам. Тоа е едноставно дел од вас кој што на некој начин. Не знам, имам некои принципи, се разбира, тука е професорот, мора ние да имаме некакво тежнење кон целта да остварим, кај сите деца да ја разбудиме свеста и интересот за уметноста. Не дека тоа е најважно, но е многу важно како составен дел на личноста според мене и според нас, наставниците по уметничките предмети. Така, значи, тоа ме води како цел, секој не се успеа тоа. Има кај некој деца ќе успеете, кај некој нема да успеете, кај некој делно ќе успеете и така натаму. Но важно е да се остави некој белек, е, како вие што велите, дека кај вас да, се оставили. Да, дефинитивно. И дека уметността, нели, како што знаеме, многу комплексна и може да ја гледаме од историски аспект, може да ја гледаме од национален, може да ја гледаме чисто како уметност и така натаму, Има многу дискусија околу таа тема. Кога сме кај национално, тоа, извините, сакав да прашам, оно е фолклорниот дел, кој што е и препознатлив, синтезис. Колку ете, тој мелос успевате да им го доближите како традиција, за да си го не достанат? Тоа е нашата водилка, преска го кажав. Бидејќи не треба да се бега од корените. Се е убаво и она модерна кој што ги имам, меѓутоа треба да си ги почитуваме и да си ги негуваме корените. Еве, ќе кажам еден податок, сме го кажале во некои емисии, кога почнавме да работиме 95-та, односно бендот е формиран 94-та, но 95-та почнаа официјално се работи. Во прв момент на нашите простори им се смеја на девојките, кои што тогаш беа многу млади, дека пееле како баби. И моравме да се бориме со таа, да ми прости публиката, еманципација на еден начин. И едукација. И едукација, да го доближиме, пошто бевме може би пионери во таа работа. И не ни беше лесно. Честопати во текот на работата се случувало кога беа студентки да пишат квадрат година заради нашите постојани ангажмани. Тогаш имавме може би по 60-70 концерти годишно. И бевме презафатени со многу врски и така натаму, Но тој фолклор кој што го кажавте вие е навистина водилка и таа истражувачка дејност е интересна за нас и тоа што е ставено, мислам дека ќе вреди. Да, и едноставно не е ни лесно да се пеат на тој начин и песните и вокалот, тоа е исклучителна тешка техника. Па се трудиме да не избегаме од корените, како што рековте и вие, затоа бендот е поделен, затоа е синтеза и синтезис, од таму потекло и самото име, зашто е поделен на луѓе кои што го работат оригинал традиционалното, кои што го наследеле и дури семено, како што е нашиот дувач Гоце Димовски или Тапанджијата, или Маријан, кој што свиреле во културно-етничко друштво Мире Куларовски и така натаму. Па до моментот, помеѓу јас како модерен аранжер и свирач на модерен инструмент, заедно со Радослав Шутевски, наспроти сите они кои што го свират традиционалниот дел, така правиме таа синтеза, обработките на песните, за да сето тоа го доближиме на времето во кое што живееме, а и на луѓето кои што ќе го чуат, да ја чуат ем оригиналноста, ем да чуат дека тоа може да се модифицира, но не да се изгуби, да се слуши оригиналноста. И натвор од границите на Македонија се доста препознатливи и сите ваши настапи се доста посетени. Па, за жал морам да и тоа да го кажам вака, да почнем за жал, кога почнавме да свириме, овде немавме многу простор за презентација од страна, дури и на продуцентите и морам да кажам и на самите куќи телевизиски и така натаму. Нашите почетоци почнаа кога почнавме да станеме познати во европските земји, најпрво во Словенија. И така ние снимаме првиот материјал уште 96-та година, снимаме во Љубљана, другиот проект пак во Љубљана и третиот во Љубљана и така натаму станавме многу познати и тогаш интересот кон оваа работа за жал тргна од таму и нашите новинари покажаа интерес и публиката и така натаму тргна цела. Да, често пати го коментираме со вашите колеги дека за жал постои тој некој начин каде што за сите на таков сте потребно ни од надвор прво некое признание за да дома си го признаеме дека ни е добро, како да нема ни само доверба. Да. Да, како да не веруваме во она кое што ни е наше. Да, не веруваме, да.
За жал, сега може би подобро. А сите други веруваат кога ќе се излезат од границите на многу и за пејачи, групи, не само за синтезис. Да, вие... Тоа некако се повторува таа приказна. Како што синтези се занимава со таа работа, има многу луѓе што во Македонија се занимаваат со таа работа и тоа се, еве, јас ке се наречам сам и бендот Штитеници на традиционалното и на нашето исконско и ние дури им сметаме на некои други луѓе, не на нашите, мислам, на околината. Затоа имаме еден албум што се, последниот албум ни е наслов на остров. Значи Македонија е буквално како остров. Да не ја гледаме политички и нели социјално како се влие на неа и така натаму. Но сите тие работи кои што се запазени сметат во очите на тоа, дека треба поддршка за таа работа, треба поддршка, дека сами може да се бориме, можеме колку што можеме, но не можеме толку многу. Сепак треба да собереме внимание кон тие вредности кои што ги негуваат луѓе како нас, не само синтези се разбира. Така. Професоре, кога сме кај традицијата, можеме да кажеме, ете, споменавте дека 77 години најстар факултет, земјоделските култури навистина се голема традиција за нашата земја. Нашите баби, дедовци, предци биле земјоделци, произведувале храна од дамнина. Колку тие, да речеме, некои од старо време оставени работи на како се прави расад, како се садат работи, овошќе спрема климата, земјата, се ги имаме ден денеска, се провлекуваат низ изучување на еве ова модерно сега време како што доаѓа органски засади и така натаму, се тоа на кое што го носи новата технологија. Убаво кажавте вие и убаво кажа колегата од Синтезис дека факултетот, како што Синтезис слави 30 години, повторно кажувам, факултетот слави 77 години. Ние сме заедно со државата. Државата која се формирала, се формира и факултетот за науки и храна, мислам Асновска Македонија. Така, така. Бројна работа. Да, Асновска Македонија и од тогаш славиме 77 години. Ние сме дори и по возраст од самиот универзитет, како што кажа веќе универзитетот тоа година славеше 75, ние славиме 77 години. Суште две други единици на Университетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Она кој што вие го спомнавте, факултетот ги изучува скоро сите култури кои што се одледуваат на нашите почви, на нашите ниви, на земјоделските површини, но факултетот се занимава и со традиционални автохтони сорти кои што некои ги вика дека се во изумирање, но тие не се во изумирање, него поради слабиот принос и слабите агроеколошки услови кои што во тоа време се ледуваат, сега ги адаптираме и сакаме да ги собериме како база, како ген банка кои што ќе служат за материјал понатаму, генетски материјал за сузбивање на различни болести и предизвици кои што престојат во идното време. Така што на факултетот, катедрата за генетика, можам да се пофалам со тоа што колегите од таа катедра ги собираат сите автохтони сорти, стари сорти на граф од Македонија и од целиот свет и прават типизација на гравот како земјоделска култура, но не само гравот и сите оние стари сорти на пиперки, домати кои што така се ледувале во Македонија, пченица, раш, јачмен и така натаму, други култури се собираат, се складираат во огромни фрижидери кои што се одржуваат на температура за како генетски материјал, како семенски материјал да послужи за адаптација на климатските промени. Затоа што знаеме дека земјоделските култури, целото земјоделско производство е под директно влијание на тие климатски промени и намалувањето на приносите зависи од климатските фактори. Затоа што растението, како што и човекот и животните, е на удар на тие климатски промени, така што приносите секоја година се намалуваат од земјоделските култури, со самото тоа се намалува и отпорноста на некои растенија од болести и штетници кои што ги напаѓаат исто так како луѓето. Така што овие генетски материјали кои што ги собираат колегите од нашиот факултет служат понатаму за развојни цели, за создавање на нови сорти на растенија кои што ќе бидат поотпорни на климатски промени, на високи температури, кои што ќе бидат климатизирани на нашите подрачја. Исто така, растенија кои што се црпат генетски материјал за да бидат поотпорни на некои болести и штетници кои што можат да се појават. Подобар принос им? Апсолутно. Крајната цел е да се добие поголем принос од единица површина, која што сакаме да го постигнеме ние како земјоделска земја, како земјоделски факултет, како факултет за земјоделски науки и храна, нашето образование студентите постигнување на високи приноси кои што се рентабилни приноси и сакам да напоменам дека суверенитетот на една држава не е само границите и членството во НАТО, суверенитетот на една држава да си обезбеди доволно количество на храна за своето население, доволно количество на вода. Точно, ние сме земја која што може да си ги задоволи своите потреби на храна. Така. Во најголем дел зборам со оние основни продукти кои што се за нас.
потребни како мора да ве прикинам, чувајте, а мислата, мораме да направиме кратка пауза со реклами, веднаш потоа се враќаме во студиото.